Ви благодарам што бевте оваа година дел од Балетското студио Менада. Се надевам дека уживавте во часовите исто како што и јас. Многу деца напреднаа оваа година, многу деца технички се подобрија и, што е најважно, сите правилно се развиваме и растеме. Ви благодарам и на вас, родители, за довербата и пожртвуваноста што ја имавте цела оваа година и трпението што го имавме сите. Сакам да им честитам на сите деца за овој успех што го постигнаа оваа година и им посакувам да ја негуваат уметноста во овој град, затоа што уметноста е што ни останува во животот како една благородна работа за целиот град. Ви благодарам многу. А сега ќе продолжиме со доделување на дипломи за учебната 2023-2024. Се надевам нема да ми замерите, затоа што на часовите понекогаш доаѓаше мојата внука, малечка Стефани, и ми присуствуваше на часовите, затоа ќе ѝ доделам диплома на мојата внука Стефани Мирчевска. Може еден аплауз на двегодишната Стефани. Следна балерина, што била многу умна и што слушала на час, е Ана Марија Тасевски. Ајде, Ана. Ана Марија беше многу умна на час и многу учеше. Така, Ана? Да. Да. Може и да снимате, мајке, и да сликате. Дојди, Ана, овде. Дојди овде, Ана, у центар. Така, и овде остани, важи. Следна балерина на сцена ја поканувам Антонија Јовановска. Ајде, Антонија, браво, Антонија! И Антонија беше многу умна и многу слушаше на час. И сите песничиња ги научивме да ги играме, така, Антонија? Да. И денеска ќе играме убаво? Да. Повели. Ајде, Лилија. Следна балерина ни е Лара Ристовска. Ајде, Лара. Лара ни се приклучи во второто полугодие со нејзиното сестриче, секогаш присуствуваше на час, и мама и тато, комплет. Браво! Се надевам дека уживавте во нашето студио. Повели, Лара, застани до Антонија. Аплауз. Следна балерина е Јована Здравковска. Ајде, Јованче! Јована беше многу брза и многу силна. И се на брзина научи. Браво, Јована! Така, Јована? Браво, Јована! Следна нежна балерина ни е Јана Јанчевска од Јанчиште. Браво, Јана! Леле, сега кога ќе им кажеме на тамо на децата како убаво сме играле на концертот денеска, така? Браво, Јана. Браво. Честитам. Повели. Повели. Застани да видам. Аплауз. Следна опасна балерина ни е Мелани Стевовска. Ајде, Мелани. Мелани, Мелани, ќе играмо Мелани сега на концерт. Види колку убава сцена имамо. Мама и тато ќе не гледа, а ние со децата ќе чекаме позади. Повели. Честитки, застани. Следна балерина ни е Бела Илич. Ајде, Бела. Браво, Бела. Опасна женска е Бела. Бела женска фина. Ќе играмо балет денеска? Повели, Бела, честитам. Многу е мирна денеска. Браво. Следна балерина ни е Ева Петровска. Ајде, Ева. И Ева беше многу умна и многу слушаше и убаво вежбаше балет. И шпага правевме, така? И ќе играме денеска убаво на сцена? Да. Да. Повели, Ева. Следна опасна балерина со многу добра техника е Мила Кузмановска. Браво, Мила! Ајде, Мила! Ајде, Мила! Многу дисциплинирана, многу дисциплинирана и многу точна. Браво, Мила! Повели. И следна балерина ни е Ангела Деспотовска, многу креативна. Секој час ми носеше посебни цртежи и посебни интересни играчки. Многу креативна, може и еден ден и уметник ќе биде, не знам. Фала за цртежите и официјално, многу ми беа интересни. Повели. Аплауз за сите мали балерини, да се множат дипломи и со успех на сите. Сваќај по две, по две. Пошто во една линија сме, може и вие да сликате. Следи. Насмејте се. Софија Тодоровиќ. Браво, Софи! Дури 3 часа седеше на балет и понекогаш викаше дека е уморна, ама никогаш не ми откажа хореографија. Сите 10 одеднаш ги изигра. Браво, Софи, да си многу среќна и благословена. Повели. Следна балерина, што не сака дома да оди кога завршуваат часовите, заедно со нејзината другарка, е Антонија Кузмановска. И честитам за нејзините гимнастички вежби што ги правеше одлично. Браво, Антонија! Следна балерина, што порасна во студио Менада и е спремна за да биде прваче, е Живана Тоневска. Ајде, Жики! Жики прваче маче ќе биде годинава и е спремна за на училиште. Да си седи сама, без мама и без тато. На училиште исто и Софи ни е прваче маче. Да имате многу петки на училиште и да слушате, и да ја слушате учителката. Договорено? Договорено. Честито. Следна балерина, јас ја викам Тивка вода брег рони, Марија Димитриевска. Марија вредно работи и одлично ги вежба вежбите и е многу мирна, ретко мирна и ретко технички точна. Браво, Марија! Ја уште гласот не знам како, ама браво! Следна балерина ни е Стефани Минговска, брза, одсечна. И Стефи не сака дома да оди, по 100 салта. Додека не направи 100 салта во студио, нема идење дома. Така, Софи? Стефи? Така е, честитам. Следна балерина, тетка и е одлична тенисерка, Ѓорчевска Стела. Се надевам Стела ќе биде одлична и тенисерка и балерина. Честито, Стела, да се множат дипломи. Леле, колку убаво цвеќе, ти благодарам. Фала ти. Сврти се накај мама. Така. Дојди, помогни ми, земи го цвеќето. Фала ти, многу е убаво цвеќето. Така, стај го кај клавирот, фала. Следна балерина ни е Сара Мирчевска. Сарче. Ајде, Сарче. Повели на сцена, Сара. Да се множат дипломи од балет и од кенгу. Следна балерина ни е Елеонора Симоновска. Елеонора многу се опушти на балет и научи и колку напред и ѕвезда. На почеток се плашеше да се сврти, а сега исто не сака да си оди дома од часовите. Браво, Елеонора! Честито! Честито! Следна балерина ни е Петра Чарли. Чарли. Јас све Чарли ја викам. Петра научи и превет назад. И ѕвезда, и ѕвезда со една рака. И салто, и три пати ќе ме обореше, ама она сама све си направи. Браво, Петра! Браво, аплауз. Само да прашам, Лазар дали дојде? Не. Значи, остануваат уште најголемите. Да ја поздравиме на сцената Наталија Ананиевска. На неа е ова четврта година балет. Честитам, Наталија, да се множат дипломи. Следна балерина, да ја повикам на сцена, Марија Симоска Милеска, е да ѝ посакам голем успех во балетската професионална кариера. Понатаму, честитам, Марија. Да се множат дипломи. Фала. Следна балерина, многу опасна, е исто така Матеја Пауновска. Ова е нејзина седма балетска година. Да ѝ посакам голем успех. Следна балерина е Сара Трифуновска. Некого нема да испее нешто? Овде беше веќе. Кај Сара? Овде беше. Сарче, Еве, еве. Ајде по диплома. Аплауз. Следна опасна балерина ни е Мина Женска фина, Мина Спасовска. Браво, Мина, за редовноста на часовите.